Бугарскиот премиер Кирил Петков, подпредседателката Илјана Јотова, министерката за надворешни работи Теодора Генчовска и незината предходничка Екатерина Захариева се во посета на Битола, каде присуствуваат на свеченото отворање на Бугарскиот центар за култура Иван Михајлов. Посетата ја одбележуваат и протести, а во Битола има и засилено полициско присуство. Таму е Јана Јосифовска. Јана, предмалку се обрати премиерот на Бугарија. Што порача тој? Така е, Тања, од она што сега тука во моментов можам да го забележам, завршена е церемонијата за свеченото отварање на Бугарскиот културен клуб Ванчо Михајлов, каде што речиси целиот бугарски врв е присутен, спомена и ти свој обраќање, освен председателот на клубот, има и премиерот, бугарскиот премиер Петков и подпредседателката на бугарската влада Јотова, меѓу другото Петков имаше повеќе протоколарна изјава, така можам да кажам. Ја спомена повторно Бугарската заедница во земјава, како што рече, добил уверување и од премиерот Ковачевски дека ќе се одстрани говорот на омраза за, како што рече, бугарите во земјава да можат рамноправно и достоинствено да живеат, па повеќе да слушнеме од изјавата во продолжение. Българската общност за Северна Македонија е истинският мост между двете държави. Вашето благополучие е гарант за добросъседските отношения между двете страни. Отношенията ни между двете правителства се подобряват. Димитър Ковачевски също ме увери колко е важно за него лично да изкореним езика на омразата и българската общност в Северна Македония да се чувства напълно равнопоставена. Днес, както вие казахте, е деня на българската конституция. Основен закон, който защитава правата, свободите и задълженията на всеки гражданин. Аз вярвам, че конституцията, конституционните права на българската общност са много важни и са огромна стъпка за пълното равноправие между отделните държавотворни народи в Северна Македония. Аз също вярвам, че европейското бъдеще на Северна Македония е от огромно значение за стабилността и сигурността на Балканите. Да, за разлика од изјавата на Петков, подиректна во својата порака, во своето обраќање тука од отворањето на културниот бугарски клуб, беше подпредседателката на бугарската влада Јотова, која што не пропушти шансата да каже дека македонците и бугарите се еден ист народ, како што рече, и конкретно побара вметнување на бугарите во македонскиот устав. Да ја слушнаме. И не случайно во Битола, един од најстарите градове, пропит с толкова много истории. Когато идвах на сам и погледнах реката Драга, си мислих, че това е нашата обща памет. Памет от много минали години от събития, от хора. Памет за един много изстраден народ, но едновременно се стана много величан. Българският. И тук, по тези земи, и там, отвъд границата днешната, в Мизия и в Тракия, тук прохождаше нашия суверенитет и нашето бъдеще. Јана, центарот на Битола е се уште блокиран поради протестите. Што велат дел од граѓаните кои се там? Да, Тања, морам да кажам дека Битола буквално од она што можеме да го видиме и доаѓајќи навака е буквално под полициска обсада, конкретно широк со како сите улички споредни кои што водат во центарот на градот и конкретно до отворањето до бугарскиот културен клуб Ванчо Михајлов е се блокирано, нема пролаз освен за сите оние гости кои што имаат пропусница кои што присуствува на отворањето, секако и оние симпатизери, и тука можам да забележам присутни од Сдруженијата на бугарите во Македонија, но малку подолу тамо каде што фактички почнува блокадата на полицискиот кордон се уште траат протестите на повеќе
сдруженија и политички партии во знак на револт, како што велат, најпрво од аспект на... Организирани под името ОМО и Линден Пирин, кои што немаат никакви национални права и не сакат да ги регистрира. И покрај тоа, што има неколку 7-8 пресуди од судот за човекови права, за да бидат признати, регистрирани и така натаму. Битол е град каде што многу жртви упати од војната, како Стив Наумов, како Пида Караманди. И сега, во ваква ситуација, во центарот на градот, се отвора канцеларија каде што сите знаеме чие име го носи таа канцеларија и кој бил тој што ова име го истакнуваат баш во центарот на градот и колку биле фашистички настроени сите овие случаи. Да напоменам дека бугарскиот премиер Петков пристигна тука во Битола со хеликоптер, додека останатата бугарска делегација и со автомобили. Во моментов можам да забележам дека завршена е тука свечената церемонија под силно полициско обезбедување, барем според најавите, е предвидено Петков и бугарската министерка за надворешни Генчовска да се упатат кон далноводот Битола 2, што е тука во близина на градот, каде што пак ќе бидат пречекани и нашиот министер за надворешни работи Османи и министерот за транспорт и врски Благој Бочварски за да извршат увид во овој далновод кој што пак е дел од коридорот 8, она соработка помеѓу Македонија и Бугарија за енергетско поврзување. Да напоменам дека Петков пред да влезе тука во бугарскиот клуб не даде изјави, останува да видиме дали сега по завршувањето ќе има дополнително некоја изјава и да дали евентуално на тоа место во на далноводот ќе има дополнителни изјави може би од министерот за надворешни, не се најавени, но ќе видиме какви пораки ќе бидат испратени. За крај да напоменам дека тука на отварањето на бугарскиот клуб Ванчо Михајлов не можев да забележам ниту еден присутен од владините представници од македонската страна. Тоа се засега сите информации што можам тука од центарот на Битола да ги соопштам. Секако нови детали имаме во вестите во 18 часот.